Музички репертоар под менторство на професорот Гоце Данилов со авторски композиции на неколку музички талентирани средношколци, миксуван со драматизација од страна на младите глумци, беше одлично заокружување на културно-забавната програма во одбележувањето на патронот на средното училиште Ванчо Пракјев Виница. Треба сите да бидеме горди за успесите и резултатите кои што ги постигнаа нашите ученици и нејзините ментори во оваа учебна година. И нема да бидам скромен, ќе кажам дека сме едни од ретките училишта со ваков успех, со вакви освоени награди на државно ниво. Училиштето ги награди најдобрите ученици со освоени државни места, а го прогласи и ученикот на генерацијата за учебната 2018-2019 година. Паралелно со полагање цвеќе пред бистата на народниот херој, годишнината од загинувањето ја одбележаа и борците од Штип, Виница и Кочани. Доаѓа во Штип, во Штип е одреден да биде командант на вториот плачковички партизански одред и одлучиле, еве, да дојде одредот тука во овој крај, од тука да се дејствува. Првиот партизански одред у Штип е, овај, неуспешен, односно брзо е предаден, за неколку, за едно пет-шест дена е предаден тој одред и е разбиен, а вториот одред тука исто така немал век многу. Овој настан традиционално се одбележуваше во местото викано Врши дол, каде е подигната спомен плоча на жртвите од Народноослободителната борба Тошо Арсов, Димитар Митрев, Ванчо Прке и Ванчо Китанов.